Добро утро, почитувани гледачи, добро дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Месец јануари е месец посветен на превенција од карцином на грлото на матката. Сето она што е насочено и во рамките на активностите и посебно во рамки на последната недела од месец јануари, која што е недела на превенција од карцином на грлото на матката, е да се зголеми свесноста за ова малигно заболување, да се прават редовни прегледи, да се работи на превенцијата, бидејќи е најважното нешто за да се намали ризикот од карцином на грло на матка. На оваа тема разговараме со доцент доктор Игор Алуловски, субспециалист по гинеколошко-хирурчка онкологија од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Секогаш ми е, нали, драго, нали, на ваша покана да учествувам вашата емисија. Поздрав до вашите гледачи. Да, како што споменавте, месецот е месец одбележување на или ете подстрек, покривање, нали, на свесноста за борбата со цервикален карцином. Значи пред се тоа е наменето, нали, за нашите пациентки, нали, да ги подсетиме за значењето и потребата од тоа да, нали, ги направат гинеколошките прегледи, се со цел, нали, да се навремено детектира доколку постои евентуално ова заболување, нали, со цел, нали, да се намалат овие бројки кои што, нали, за жал во нашата држава се уште се не се добри. Да, да, така е. Тенденцијата, идејата е таа. Значи, еве, повторно, во соработка секогаш, нали, со медиумите, да допреме практично до... Да, абсолютно, да, тоа е многу, многу важно, многу важно, абсолютно, да. Да, кај секој здравствен проблем и кај секој заболување, велиме, превенцијата е, нели, многу важна, ама пак посебно кај карциномот на грлото на матката, така превенцијата има клучно и најважно значење. Па да, значи, станува збор за, па може слободно да кажем, едно од најпревентибилните карциноми. Значи, каде што со еден условно земен обичен преглед, ај така да кажам, со обичен бриз, може да се спаси живот. Значи, буквално. Имајте го тоа во пред... Значи, прво тоа што самиот орган, грлото на матката, е лесно достапен. Значи, вие можете да го визуализирате, да го видите со голо око, што се вика, да направите, значи, инспекција, да го погледате, да земете бриз материјалот од грлото и за да може, например, на лесно, на едноставен начин, со едноставна метода, да детектирате дали постојат одредени промени на грлото на матката, кои што ќе укажуваат на тоа дека таму нешто се случува, нешто што не треба. Така да, имајте го тоа во предвид, а од друга страна, еве уште веднаш одма, значи тоа е она што укажува на така речениот цитолошки скрининг или ПАП тест познат, нали, во населението, или HPV типизација зимање, значи за одредување на присуство на хуман папилома вирус, кој што е главниот етиолошки причинител на карциномот на грлото на матката и преканцерозните лезии. Него има една примарна превенција, која што е така наречената HPV вакцина. Значи, да, нешто прв пат во историјата, така да кажем, еве, на човештвото условно земено, се воведува вакцина која што превенира карцином. Превенира рак. А и тука, повторно, ако дискутираме, предпоставам, понатака ќе споменеме, околу бројките за опфатноста со HPV вакцината во нашата држава, повторно имаме проблем. Така. Така, не да, е на задоволително ниво. Па не е, да, треба да е далеку, далеку поголема. Така, да. Ке зборуваме за сето ова, да, веднаш по првиот блок реклами. Имаме доволно време за да опфатиме се. Така. Останете со нас, почитувани гледачи, следите не докрај, повелете, јавете се, поставете прашање за да добиете совет и препорака. Со доцент доктор Игор Алуловски, субспециалист по гинеколошко-хирурчка онкологија од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, зборуваме за превенција од карциномот на грлото на матката, ставајќи го акцентот на сите оние активности кои што се прават и во текот на месец јануари, а доктор Игор, посебно последната недела секогаш од јануари, кога малку поинтензивно се вклучени, нели, сите оние граѓански здруженија и сите оние пациентки кои можеби го поминале патот на сето ова, па да допрат до останатата женска популација. Тоа е идејата, тоа е како интернационален, нали, да, прогласна недела, односно целиот месец, како што споменав, да, и меѓународни организации, да се практично, повторно, како што кажав, зголеми свесноста за цервикалниот карцином, кој што се уште е присутен. Затоа што Светската здравствена организација секој што се уште го алоцира како голем здравствен проблем, меѓународен. Е, сега, да, голема е бројката на ново диагностицирани секоја година, нови, така? Да. 600.000 нови случаи на годишно ниво во свет, во на светско ниво, од кои што па близу 300.000 починуваат како последица на цервикалниот карцином.
трагедијата, условно земено, е во тоа што најголемиот процент на овие пациентки се во неразвиените земји и земјите во развој. Што значи дека тука веднаш се исклучува, не знам, источно-западноевропските земји, Австралија, Соединените американски држави, каде што превентивните мерки, воведувањето на HPV вакцинацијата, не знам, организираните скринизи на највисоки можно ниво, практично помогнали и довеле до тоа да цервикалниот карцином веќе се сметат за малте неусловно кажано ерадициран. Односно, оној повик на Светската здравствена организација 2018, односно 19 година, апелот буквално за превземање до, значи, на асамблејата на Светската здравствена организација, повикот од страна на генералниот секретар до сите лидери во светот, буквално да се преземат мерки и активности, секој нормално во својот круг, во својата држава, да се направат обиди со цел да се постигне ерадикација на цервикален карцином до 2030 година, значи кога тој е 10 годишен условно земено период. Е, сега тука малку тоа го измести ковид кризата. Меѓутоа, факт е дека еве овие земји што ги спомена веќе и во претходниот период, а сега веќе е јасно, конкретно Австралија уште од тамна излезе со бројки дека декаде до 2028 година практично ќе прогласи ерадикација на цервикален карцином на територијата на Австралија. Што би значило појава на инциденца, така нечена на пациентки, некаде 2 до 4 пациентки на 100 заболени на 100.000 жени. И сега, ако тоа го ние, сакај нас, како е ситуацијата, за жал, ние се соочуваме со бројки инциденца од 20 на 100.000 жени. Може да замислите колкава е таа да. Та огромна, 10 пати повеќе. Во однос да речеме, еве, ајде Австралија. Сега ќе кажете, па добро Австралија, бројот на жени. Да, ама кој е тоа, таа бројка ставите во однос на популацијата, да. И видите дека тоа е стварно страшна бројка. Е сега, тој повик на Светската здравствена организација или така речена агенда 90-70-90, во проценти, кажем условно земено, што тоа значи? Односно да се постигне таа цел, државите треба да обезбедат можности да 90% од популацијата, која што е во групата за вакцинација со HPV, вакцината да биде вакцинирана, 90% опфатност да имате. 70% значи да имате вие најмалку 70% опфатност со скрининг на популацијата што вие за скрининг. Так. И последната 90% тие 90% се 90% од пациентките каде што ќе се детектира преканцерозна лезија или карцином инвазивен, да бидат соодветно третирани. Значи, таа е таа агенда која што е дадена, кажана од страна на Светска здравствена организација и државите, секоја нормално своите можности, да направи максимални напори тоа да го постигне. Така, да. И токму затоа е битна таа информираност, да се подигне свесноста, да бидат добро информирани, така, кои се ризиците, што значи доколку се открие во рана фаза, што значи доколку се открие во доцнежна фаза и преземање на сите тие превентивни мерки. Да, државата организира, прави скрининзи, ама колку жените излегуваат и се отповикуваат на сето тоа. Тоа е двонасочна улица, знаете. Значи, едно е што презема здравствениот систем, државата, здравствените работници и другата страна на медалјата се пациентите. Так. Пошто сето тоа е наменето е за нив. Значи, сите овие скринизи на крајот на денот да се фати одредено заболување на време, да се третира на време, за да не прави проблем, условно земено. Затоа што кога ќе излезе надвор од тие контури, каде што вие може навремено да го третирате и влегувате во една друга фаза на болеста, инвазивен карцином, драматично е се поинако. Значи, и во поглед на третманот. Да не кажам, значи, за самата пациентка, што тоа значи од радикални операции, па евентуално после тоа зрачни терапии, хемотерапии, за фамилијата, генерално за семејството и на крајот на денот и за општеството. Вие имате практично работоспособно население извадено надвор од да, и возраста токму, така, ризичната се, значи, возраст и популација така, женска. Така, да, так. Разбирате. Да. Значи, тоа се наши мајки, наши сестри, наши так. Тетки. Тоа се нашите так, жени. Так. Значи, обществото мора да се бори за нив. Да се направат сите мерки, обществото, семејството, нали, начинот на кој што се подига свеста, да, едно е докторите што ќе збориме, не знам, или преку медиумите, да. Меѓу другото исто така, самите пациентки, меѓу себе треба се потикнуваат да се стимулираат, да одат на преглед, да направат преглед, ако не си била, да одиш на преглед, не знам. Разбирате, тоа е кај нас, често пати во нашето општество, начинот на кој што комуницира овој народ, оној чаршиски муабет, да, што се вика, да. Комшиски муабет,
многу влијае често пати. Так, сега, так. Дури некојаш и во третманото некој заболуваја како лекар, тоа не би сакал да го прифатам како такво, меѓутоа тоа е присутно. Ама еве дека се искористи во позитивен контекст. Да, во оваа насока зборуваме. 2023 во поглед и на скринингот, прегледите што се направени, што како податоци барем вака значи, од прилика? Да. Значи, во тој дел имаме, е тоа ако позитивно би го нарекол, значи некаде 2019-20 година, значи почна таа иницијатива да се направи некаква поместување во поглед на скринингот, кој што е претходно нали, организиран со години кај нас. Меѓутоа, начинот на кој што тоа се спроведуваше, нали, со повикување на пациентките со писма од страна на матичните гинеколози, па некако не врудуваше целосно со плод. Добар дел од тие писма не доаѓаа до пациентите или ќе дојдат па не се одзиваат или погрешни адреси. Или... Сакам да кажам дека некако опфатноста низ годините, процентите ако ги земете, не се многу нали, за одбележување, но... Ете се направи помак во поглед на тоа да нешто се смени со во соработка конкретно со електронското здравство со мој термин. Значи да се креираше тогаш, значи тоа е 2020-21 година, за тука пак повторно ковидот стварно измести многу работи. Да се направи веб платформа screening.mk. Мислам таа дека многу често ја спомнувам и во нали медиумите таму каде што ќе видам еве покана да дискутираме нова тема, кој што овозможи на пациентките сами да се пријавуваат. Идејата беше да практично пациентките сами влезат во системот, да се најават практично преку својот матичен број за да можат практично да видат прво дали спаѓаат во групата за скрининг, да се пријават ке својот матичен гинеколог кој што би требало да ги повика да го направи ако не е направен да речам кај овие пациентки скрининг. Па потоа тоа истото во дискусија и разговор со матичните гинеколози да они самите ги пријавуваат пациентките кои што се прикрепени за нив нали во фондот за здравствено осигурување точно се знае и бројот и списокот на пациентки кој матичен гинеколог и тука апсолутно матичните гинеколози излегува во пресрек го прифатија како момент дека е тоа да позитивен начин самите почнаа да ги внесуваат и сега кога почна системот окей бројките нали секој почеток да видиме како тоа беше за да веќе 2022 имаме веќе добар скок на бројот на пријавени пациентки, тоа е добро, тоа е позитивен знак дека дури мислам дека се направи од страна на сегашната комисија, тогаш бев јас председател, па се смени, не и се, работата тера супер одлично, така треба. Се тргна дури возрастната граница. Еве се остави да сите која пациентки кои што сметаат дека не им е направен скрининг, најмалку во последните 3 години да се пријават во системот за да можат нали да бидат повикани од страна на матичните гинеколози и самите матични гинеколози да тоа го прават. Е сега не знам да ги видиме бројките како тоа ќе на крајот на денот ќе излезе во поглед на тоа што е повикано, колку е направено, што е сработено, тоа што знаете како едно е да се пријави пациентката и ја имате вие во системот, ама друга е да ја повикате. Треба и да дојде или да ја повикате. Е сега тие бројки не ги знам за конкретно 2023 тек треба веројатно да се обработат. Вториот дел е она што правевме муабет за HPV типи, HPV вакцинацијата. Тука најголемиот причинител, така во 90% етиолошки причина, меѓутоа има и други некои ризик фактори, така? Да, секако ризик фактори постојат, меѓутоа етиолошки причинител за цервикален карцином е HPV инфекција, односно доминантно HPV тие така речени високоризични. Да. HPV вируси, тоа е цело огромна на група нали на вируси и кога зборуваме за HPV вакцинацијата, значи како што споменав, значи имате вакцина која што превенира рак. Е сега во нашето општество се уште постојат тие некои не знам табу теми, дилеми, не знам ај како да кажам, главно помеѓу родителите, да, затоа што според вакциналниот календар, значи HPV вакцинацијата се започнува кај девојчиња 13-14 годишна возраст по календар. Со кечап вакцинација така наречена до 15 години. Меѓутоа еве сеги таа граница се тргна и тоа е позитивен исчекор на комисијата за вакцинации кај нас, ако грешам се не знам дали точно како се, меѓутоа не и се. Тоа беше дури најавено некаде дали беше со октомври ноември месец на телевизија јавно дека се поместува границата до 24 годишна возраст. Тоа значи дека сите оние кои што не биле вакцинирани девојки, може жени, како да ги сакале, наречат, не можеле, така, од икс причини, значи сега можат да се вакцинираат до 24 годишна возраст, значи да се јават во вакциналните пунктови и да побарат да бидат вакцинирани. И тоа е одлично. Идејата е да се зголеми опфатноста, да, од една страна, и од друга страна, добар процент од тие девојки или жени, нали, веќе возрастни,
се полнолетни, што значи дека они самите носат одлука за вакцинација. Ако, да речеме, до малолетниот период, еве родителите се тие што треба да подпишат согласност и така натака, што се малку е тоа чудно, е така да го кажам, пошто од една страна ви е ставен во редовен календар за вакцинација, што е поврда, да, вакцинација. Од друга страна се остава простор родителите да дозволат, да проценат, да не девојчето дали се вакцинира, дали не се вакцинира. Мислам дека тука е повеќе потребно да се допре до родителите и до децата, но пред се до родителите во ситуација, односно дека имаме недоволна информираност. Не би сакал да користам термин антивакцерство, пошто такво нешто, некој е покрет, некаков движење кај нас, немам. Но, мислам дека има недоволна информираност. Што значи, што значи капе вакцина? Вакцинацијата? Што каква значи да се вакцинира? Да. Каква е превенцијата? Што се постигнува? Да. Со релевантни бројки, податоци, студии, успеси што ги постигнале големи земји во светот. Секако дека нема да излезе на Австралија, значи властите да лажат сега дека бројките што ги постигнали, не знам, Соединените американски држави или добар дел од земјите Европска унија. Сакам да кажам дека тоа се факти, од кои што не може да ги измислите. Сакам да кажам, значи, дека едноставно потребно е да бидат навистина правилно информирани. Не да се информираат од некои чудни сајтови или не знам ти какви, значи, пишувања, лажни вести, условно земено, за што све ке се последици ке имале девојчињата од HPV вакцинацијата. Ема еве на предпоставки. Ама не ворете, еве низ годините се вакцинирале бројка на девојчиња, ми поминати се години до сега. Да. Па не се ни еден, нема ниту еден пријавен несакан ефект од таа HPV вакцинација. Значи дека еве доказ дека навистина не е тоа така. За жал таа бројка низ годините не сме мрднати повеќе од, не знам, 40, мислам дека за ланска или прекланска година, ако не грешам, дојдовме до некој 50% офатност. Треба да биде 90%. 90, да. Што е најпатрагично. Никако како да не сакаат да слушаат за HPV вакцината, не знам, да, така, веројатно, и сега беше на страна оставена. Табу тема малку, да. Најте кој се спомне дека станува збор за превенција на карцином, односно инфекција, која што е доминантна, односно HPV инфекцијата е сексуално преносна. Да. И сега, некако, не знам, веројатно тоа прави, кој ќе се спомене нешто сексуална активност, па чека 13 години, се па... Ама идејата на вакцинацијата е да се вакцинират и да се поттикне имуниот одговор во периодот, доволно да се даде време, пред да се почне со сексуална активност. Да. И затоа одбрана таа возраст, така, така е, во детството. Да. Ако ги земете реално бројките и ако направите на анализа, сериозна анализа или анкета, ќе сватите дека добар дел од... Во светот е тоа така, па и ние не сме надвор од тој свет. Дека добар дел од девојчињата, па и момчињата, првите сексуални искуства ги имаат веќе на 15-16 годишна возраст. Так. Едно е тоа дали они го кажуваат тоа дома и дискутираат со родителите, пошто знаете, се уште е тоа табу тема. Посебно во нашето поднебие, да. Да, сакам да кажам дека сето тоа мора да се земе во предвид кога дискутираме на оваа тема. Значи, да се тргне тој страф или тие некакви тие табу теми, дека мора да се дискутира отворено. Зборуваме за здравјето на нашите, еве, деца, односно перспективно гледано. И поколенија, да. И втората работа, позитивен помак, во тој дел е, значи, да се, треба се направи да промени во правилниците, вакцинација на момчињата. Значи, во истата возрастна група, да се вакцинират, и мислам дека тоа е веќе наредната цел во 2024. Да. Секаде тоа воведено во добар дел од земји во светот. Значи, да се воведе и деветовалентната вакцина, дека конечно ќе се донесе по државата. Тоа беше, мислам, и од Министерството за здравство дадено како ветување, дека тоа натака треба да се оди, пошто таа е сега присутна на пазарот и овозможува, нали, заштита од 9 високо, односно 2 нискоризични и останате 7 високоризични вируси, новата деветовалентна вакцина, која што веќе неколку години веќе се користи во Европа и во светот. Така да, малку повеќе веројатно да информираме, да зборуваме на овој начин, посебно и за вакцината, бидејќи е најдобрата превенција. Да, кои се останатите причини или ризик фактори, која е ризична група на жени кога се за појава на карциномот? Да. Значи, прво, незаштитени сексуални односи, значи, пошто е сексуално пренослив вирус, мултипли партнери. Можност, значи, за реинфицирање и инфицирање. Во тој случај, понатака пушење. Пушењето цигари е еден од главните ризик фактори. Секогаш кога дискутираме на таа тема, првата работа што им ја кажуваме на пациентките е прекин со пушење. Так. Тоа што од димот на цигари, меѓу другите, освен тоа што има штетни ефекти генерално пушењето, нали, за здравјето, посебно респираторниот и кардиосиркулаторниот систем,
А меѓу другото, во димот на цигари има субстанции, материи, да не го оптеретувам, кои што се излачуваат практично преку токсични, условно земено, преку плунките, преку секрети генерално. И они на локалното ниво делуваат негативно, негативен ефект врз локалниот одбранбен механизам. Што други зборови, она што се тие локалните одбранбени клетки, макрофаги, така нечени, на нивото на грло на матката, во вагината, практично го се ослабува нивниот ефект во борба против било какви инфективни ангези, во случајов и со ХПВ вирусот, да може поедноставно практично да ја постигне својата цел, да направи инфект кој што ќе стане хроничен и во таа ситуација да понатака продолжи практично до еве цервикален инвазивен карцином. Така да на сите овие работи, лечењето на било какви вагинални инфекции исто така. Значи од не знам хламидија до било какви значи вагинози кои што треба да се третираат. Секако животниот стил, нали, здравиот начин на живење, сето тоа значи помага да се превенира и да се помогне во борбата со цервикалниот карцином или да се спречи. Така да. ХПВ инфекцијата може да ја имате, а да не почувствувате симптоми или да не знаете, таа да си обстојува тука, да. Па некогаш може да во годините проблем. И да предизвика, значи... бидејќи нели возрастната популација до 60 и која возраст женска кај што може да се појави карциномот? Може да се појави и до 65 годишна возраст, например, не знам. Работата е дека најчесто инфицирањето со ХПВ се случува во овој период, значи, 21-22 годишна возраст, кога условно земено е најголемиот број почнуваат со сексуална активност, значи дока е 32 години. Значи, тука е во тие 10 годишен период, во таа популациона група, е пикот, највисоката инциденца на ХПВ. Значи, ако тргнете да правите ХПВ типизации, тука голема е веројатност дека ќе фатите ХПВ некаков. Но тоа не значи по автоматизам дека таа пациентка ќе развие карцином. Мислам, далеко от тоа. Сакам да кажам дека инфицирањето со ХПВ вирусот е практично не значи и веднаш автоматски дека вие ќе добиете рак. Таман работа. Да. Огромен дел од пациентките практично имаат не ни знаат, не се ни свесни дека се заразени со ХПВ, а од друга страна практично најголем процент, 80% се така речено самоизлекување вирусот. Се повлекува. Така? Едноставно организмот го елиминира. Е па таа група од 20% каде што ќе стане хронична инфекцијата се во ризик да развијат перспективно карцином, односно преканцерозни ризи карцином на грло на матка. Значи таа е таа бројка. Е сега ако тргнете понатака возрастна категорија, веќе над 32-3 годишна возраст расте процентот на тие преканцерозни лези, за практично пикот на инвазивните карциноми е некаде веќе над 40-тите години од 43-45 до 55 годишна возраст, 60, значи сакам да кажам дека тоа се оние години што се потребни да се развие, значи од ХПВ инфицирање. Не се развива брзо, да, така, поминуваат години се потребни. Да. По 10 години. Значи некогаш. Сакам да кажам дека се тука да се спомнува агресивноста на вирусот, имуниот одговор на пациентот, состојбата на пациентот, имуната компрометираност, пропратни заболувања, мал милион фактори имате што може да влијаат во кој правец ќе тргне целата приказка. Но факт е дека потребни се години, долг период, ништо не се случува за 2 дена. Ме разбирате? Не знам, и за грип, знаете, ќе се инфицирате со грип, после 5 дена ќе почнете да шмрчкате, да кашлате, кивате. Па по една недела, 10 дена треба да оздравете. Овде нема такво нешто. Ама имате доволно време да почитувате... Значи, само со редовни контроли, доколку би се правеле во целиот тој период, што и да е така, ќе биде откриено. Па, требало да биде откриено. Да. Значи имате од взимање на ПАП тестови преку ХПВ типизации до колпоскопски прегледи, таму каде што гинекологот ќе процени дека, нали, има некаква промена што визуелно се гледа, па да се тоа биоптира. Па, сакам да кажам, имате модалитети, начини на кои што вие можете навремено да детектирате било каква преканцерозна лезија на грлото на матката во фаза кога може вие на пример да спасите живот, условно земено. Значи да се направи помала интервенција, не знам, конизација или лец, така наречени интервенција, со жичен омче отсекување на дел од грлова матка и со тоа да го решите проблемот. Да. Тука да завршите. И прогнозата за понатаму е многу добра, така? Тука да заврши целата приказка. Да, доколку рано се открие најуспешно лекувањето, така, вид на карцином. Тоа важи за сите генерално заболувања, ама да, да, да. И во ситуација, апсолутно, така, да. Так. Во поглед на симптомите, чекаме некогаш нешто да се појави така за да побараме, да направиме преглед, дава ли некакви симптоми? Веќе, да, значи најчесто симптом на кој се жалат пациентките е така начин посткоитални крварења.
Значи крварења после сексуален однос, крварења меѓуменструални, нешто што не е врзано со нај редовниот, нали, да, циклус, нешто што излегува надвор од нормала. Сега секое такво некое чудно крварење треба сепак да го да се отиде на преглед, да, за да се види каде е проблемот. Може би да станува збор за сосема нешто друго, значи, но најчест симптом е тоа. Потоа појава на исцедок со непријатна миризба, значи нешто што не е вообичаено, нешто што им е чудно во тој аспект, пациентките апсолутно треба да веднаш да отидат на преглед. Појава на некоја непријатност, нелагодност во долниот дел на абдоменот, значи према малата карлица, одредени значи промени може би со мокрењето, одењето по голема нужда, или ако дојме ситуација на некакви развиени болки, неподносливи, тоа е веќе може да укажува на нешто посериозно. Не секоја болка сега во стомакот значи рак, да се разбереме, тоа да не биде засватено така. Меѓутоа, нема некои јасни специфични симптоми. Так. Но овие се некои од прилика суптилни, да речам, некои работи што пациентката излегуваат надвор од оне вообичениот, значи тек на живењето и едноставно доволно е само да побара гинеколошки преглед, се вика својот матичен гинеколог, апсолутно, посебно па ако, еве да речеме, најмалку последните 3 години не била на преглед, да се јави на преглед, да се направи гинеколошки преглед, да се земе пап тест ако не е направен и тука да се расчисти приказката, барем што се однесува до цервикалниот карцином. Така, одењето на гинеколог не е само во текот на бременоста, така? Тоа е... доколку е жената трудна, има согласен, многу, мислам, тоа е убава работа, така, во текот на бременоста, кога се прават прегледите многу сериозни и загрижувачки. Па и во бременост може да се јави карцином. Так. Затоа и трудниците, меѓу другото, подлежат на, исто така, на прегледи редовни, не само на ултразвучните прегледи кои што се прават на чеки пациентките, него подлежат и на други прегледи. Значи, прогледат и они на зимање на брисеви, папови, колпоскопско гледање, ако треба и така натака, што значи дека не се они практично трнати на страна. Пошто и тие спаѓаат во групата, нали, на скрининг, не меѓутоа малку поинаков тип на скрининг, затоа што за жал карциноми може да се јават и практично кај за жал и кај трудници. Значи тоа е посебно цело поле во делот на онкологијата каде што може практично да се појават карциноми, вклучително и инвазивни карциноми, за жал поредко, меѓутоа имаме случаи, сепак се присутни, така. Во скоро време тако сличен случај имавме на клиника, мислам. Меѓутоа сакам да кажам дека бременоста самата по себе е, нали, одлично, супер. Но не треба се заборави и овој дел. Значи, апсолутно, затоа што кога ќе се мисли на такво нешто, е за да чудите колку имаме и практично добар дел од трудници, каде што сме детектирале некакви преканцерозни лезии. Тоа не значи дека веднаш треба да се третира болеста, тоа што бременоста сепак е малку поспецифична состојба, кај што многу повнимателно треба да настапите во таков случај. И обично ги следиме и ги пратиме пациентките, но со практично назнака дека по завршување на бременоста веднаш треба се преземат, значи процедури и мерки, знаејќи дека веќе во бременоста ние сме детектирале некоја нешто што така, може да, би претходно требало да биде, така, откриено или детектирано. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Веднаш по рекламите го вклучуваме и гледачот. Добро утро, повелете да го слушнеме вашето прашање. Добро утро. Добро утро, имам поздрав до водителката и до докторот. Ви благодариме. Е, сега едно прашање имам до докторот. Јас сум на возраст од 69 години. Добро. Ама мојата болест е пред 20 години. Пред 20 години бев на клиника на испитување, бев на урологија, бев во сестина. И во сестина ми рекоа дека тоа е еден вид проблем како кај мажите, еден вид простата. Ми предложија да идам на интервенција, на операција, така да ја не се сложив со тоа. Мож помлада бев, не знам како, немаше толку големи проблеми. Е, сега веќе проблемите се јавуваат на 70 години при поголемо движење, при потешки дизања на предмети. Мене ми одматката излегува надвор како во форма на јајце. Добро. И некогаш ми смета при мокрење, а ми смета и така да преку ноќта некогаш ми се јавува на пола саат или на саат да идам да мокрам.
Е, сега доктора, што би ми кажал, што би ми советувал за тоа, не знам. Добро. Нема проблем. Е, веќе слушнете веднаш. Благодарам, благодарам. Хвала ви на вас за јавувањето. Окей. Ова е сосема друг так, проблем да. Од тоа што... Ама но, не, али дадеме... во секој случај, да, окей, нема проблем. Значи, се работи за пролапс, така начин, значи, кај пациентките, значи, пролабирање на грлото на матка, да. Случај, односно на целата матка. Значи, да, тоа е проблем кој што е многу покарактеричен за таа возрастна група, како што е, нали, пациентката, незината возраст. Апсолутно спуштена матка, спуштена матка, тоа е тоа, дали пролабирање, спуштање на матката, тоа е во суштина проблемот кај пациентката, да, кај поголем напор, попуштање, значи, на таа така речена пелвична диафрагма, она што треба да ги држи органите во мала карлица, и она што го кажува пациентката, самата приметува, значи веројатно може да си го да го види или да го примети или да го осети грлото на матката кој што излегува надвор од вагината, односно вулвата, кај што може како резултат, нали, на тој притисок, односно пролабирање или спуштање, нали, на матката, а веројатно очигледно дополнително е кај неа проблем и со мокрењето, како што спомна, значи може да е комбинирана ситуација, значи апсолутно треба да дојде на преглед. Кај нас, значи, си има посебна амбуланта, тоа е посебна субспециализација, значи за промени на тазова статика, така наречена, нали, урогинеколошка проблематика, каде што може апсолутно пациентката, е амбуланта број 33-та, значи секој ден има колеги кои што апсолутно солидно си ја работа таа проблематика, може да се јави во таа амбуланта, матичниот гинеколог да закаже преглед, каде што ќе се направат сите оние дополнителни инвестигации, испитувања, преглед, за да се види колкав е степенот на пролапс, дали тоа може да се коригира, речеме, не знам, со тие песари, прстени или треба операција. Значи тоа сепак треба се направи проценка врз основа на направените исследувања, прегледи евентуално, не знам, уродинамско снимање доколку пациентката има и проблеми со мокрењето, така да е малку по комплексна ама, работата, не но состојбата вака да остане така. Видете сега, ако е тоа прашање со тоа не значи, во секојдневието. Така е, апсолутно. Влие на незиното секојдневно живење, значи е проблем, за не е проблем со кој што сакам да кажам се живее со тој проблем, меѓутоа е непријатен, незгоден, го социјалното живење го ремети и така натака, или представува и проблем, еве, од аспект на тоа што има проблеми со мокрењето. Секој случај треба се прегледа и ќе биде так. Мислам соодветно решен проблем. Да. На самиот крај сме. Дали може само во многу кратки црти една порака до целата женска популација? Значи, рано да се открие, бидејќи ако доцна се открива, никогаш може и да не биде операбилен, така, така овој карцином. Така е, значи... Да не дозволиме до тоа да дојдеме. Порака повторно со сета почит кон месецот, нали, кој што секоја година, нали, се скривање на свесноста за борбата со цервикален карцином. Значи, за жал, нашата држава имаме се уште проблем со големите бројки на детектирани инвазивни карциноми и покрај тоа што имаме начин на кој што може тоа да се навремено детектира и навремено лечи. Значи, апсолутно и од аспект на оперативните техники кои што ги владееме и ги знаеме и модалитетите на третман. Од друга страна, достапно е, меѓу другото, и скрининг програми воведени и конкретно HPV вакцинација од страна на државата, што значи дека тие работи не смеат да се пропуштат. Така да, апел до пациентките, одете на редовни гинеколошки прегледи. Доколку најмалку во последните 3 години не сте се јавиле на гинеколошки преглед, јавете се кај својот матичен гинеколог. Имате можности самите да се пријавите преку платформата screening.mk и апел и до родителите, а еве сега и до онаа група која што веќе може да влезе за HPV вакцинација 24 годишна возраст. Значи, информирајте се, разговарајте со вашите гинеколози, разговарајте со матичните педиатри. Пошто тоа педиатриска група за ефикасноста, значењето на HPV вакцината и каков е бенефитот за вашите деца, односно за вие што евентуално не сте вакцинирани да може да се вакцинирате, значи апсолутно на тој начин ќе си помогнете на себе, на децата собствени и генерално на крајот на денот на општеството. Така, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и вас за поканата. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24.